Сега во 11-то издание на фестивалот и со ова сакаме да дадеме акцент на некои вредности кои што дека не се толку присутни, нели? Зборуваме за отварањето на фестивалот со филмот Контрол на Антон Корбајн. Тој е реномиран фотограф, режисер и на спотови, на играни филмови. Оваа година тој е и лауреат на нашиот фестивал, ние му даваме награда за животно дело, нели, за достигнување на тие полиња. Холандија е земја во фокус и од приватни причини, поради бројни посети таму. Имав можност и да се запознаам со лауреатот за време на едно од тие патувања, посети на негови промоции, посети на негови изложби. И некако се погоди работите да дојде тој на ред, да му доделиме награда за животно дело. Се работи за фотографии од серија патувања кои што се случија 22 и 23, нели, на излез од пандемијата. Значи, тие патувања ме однесоа низ разни земји каде што искусив многу интересни работи, многу интересни изложби, локации, запознав многу интересни луѓе. И бидејќи тоа требаше да биде и книги со патеписи, со такви работи, мислам дека изложбата стига попрво, а книгите и другите работи ќе веројатно следната година и наредната таму.